Во август годинава на патарините се наплатени 7 804 840 евра, што претставува рекордна месечна наплата. Споредено со истиот месец минатата година, наплатени се 241 329 евра повеќе, информира директорот на Јавното претпријатие за државни патишта. Оперативниот центар во Петровец претставува мултифункционална целина преку која се мониторира работењето на сите наплатни станици и сите активности поврзани со наплатата на патарина. Од страна на контролорите во контролниот центар евидентирани се над 500.000 возила кои поминале на наплатните станици без да извршат плаќање. За таа цел, во план е организирање и на контроли на отворен пат во соработка со Министерството за внатрешни работи и Инспекторатот за транспорт и сообраќај, велат од јавното претпријатие. Од почеток на годинава, за периодот јануари-август годинава, остварен е вкупен промет од наплата на патарина, на дополнување, продажби на уреди и наплата од поминување од Опен Балкан во висина од 45 079 748 евра.